За мене, како претседател на Општинскиот комитет во Струмица, свечената церемонија на ВМРО-ДПМНЕ, која ќе се одржи токму на стадионот „Благој Статов“ вечерва, претставува огромна одговорност, но и огромна мотивација. Довербата и честа што ни окажа премиерот Христијан Мицковски, како и извршниот комитет на партијата, е важен импулс не само за Струмица, туку и за регионот, но и важна порака за нас, целото внимание да биде на граѓаните. Ние како Општински комитет вечерва сме спремни и целосно подготвени за реализација на овој грандиозен настан. Би сакал да упатам срдечен повик до сите наши членови, симпатизери и граѓани, без разлика на нивната определба, да дојдат вечерва на стадионот „Младост“ во 20 часот и да ги слушнат универзалните пораки на ВМРО-ДПМНЕ. Со оглед дека сте нов претседател на Општинскиот комитет на ВМРО, кои ќе бидат вашите приоритети? Нашите приоритети и мојата активност како претседател на Општинскиот комитет започнува токму вечерва со слоганот „Македонија забрзува“ и тоа е наша одговорност. Државата да добие нов курс на реформи, инвестиции и проекти. Мојата главна задача како претседател е да направам синергија помеѓу институциите од локалната власт и од централната власт, да овозможиме обединување на сите сили околу потребите на граѓаните и остварување на заедничките цели.